Драмското студио Годо, кое работи во Националната установа Центар за култура Бели Мугри, доби Гран При награда од учеството на Меѓународниот театарски фестивал во Софија, Република Бугарија, со претставата Просидба од Чехов во режија и адаптација на Трајче Георгиев, а во продукција на Драмското студио Годо. На фестивалот учествуваа 11 ансамбли од Бугарија, Србија и Македонија, а истиот се одржа од 31 март до 2 април. Директорката на Центарот за култура Бели Мугри, Кристина Атанасова Арсова, презадоволна од постигнатиот успех, рече дека покрај Гран При наградата за претстава во целина се освоени уште две значајни награди: награда за режија, која му припадна на Трајче Георгиев, и награда за најдобра женска улога, која ја доби Марија Георгиева од Кочани. Наградите претставуваат стимул за понатамошна успешна работа и значат многу за развојот на драмската уметност во Кочани. Наредниот месец Драмското студио Годо со претставата Просидба ќе гостува во театарот Солзи и смеа во Софија. Во претставата настапуваат и Тодор Георгиев и Александар Арсов.